Шефот на стручен штаб на фудбалски клуб Кит го пехче во Емил Грнев денес ја изврши првата прозивка на своите играчи за подготовките за пролетниот дел. На теренот во Бело Брдо тој имаше на располагање 22 играчи и секако понатаму бројот на играчи ќе се зголемува. Според изјавата на Емил Грнев, од тимот за сега за минување најавил играчот Алпа и Јусуф, но се уште не е познато во кој клуб тој ќе настапува. Емил Грнев нагласи дека кон првиот тим се приклучени неколку млади играчи, а до крајот на зимскиот период тие се надеваат и на неколку засилувања. Преговорите со некои играчи се уште течат, а за тоа дали ќе дојде до нивно доаѓање, благовремено ќе не информираат. Емил Грнев нагласи дека веќе се договорени неколку пријателски контролни натпревари последниот редослед. Кит го Брегалница Штип 23 јануари, Кит го Кожув 30 јануари, Кит го Осогово 6 февруари, Кит го Брегалница Делчево 13 февруари и генералка Кит го Тетекс на 20 февруари. Тимот на Кит го подготовките ќе ги изведува неизменично во Штип и во Пехчево, а во првото пролетно коло на 27 февруари ќе се сретне со тимот на Слога од Винница.